Притисоци, уцени и злоупотреба во јавната администрација не смее да има. Владата и Министерството за информатичко општество и администрација работат посветено на обезбедување на администрација која што работи професионално и во служба на сите граѓани. Се обидуваме целосно да ја смениме сликата за заробена држава. За таа цел, Министерството за информатичко општество и администрација на 13 септември објави алатка за пријавување на притисоци на работното место во пресрет на референдумот. Алатката има за цел да послужи како заштита на сите вработени во јавната администрација, кои во случај на притисок имаат лесно достапно место каде да се обратат. Тоа е предупредување за сите министри, директори, раководители, дека секој нивен обид за злоупотреба на службената положба ќе биде најжестоко санкциониран. Алатката овозможува секој вработен во јавната администрација да пријави евентуални притисоци на работното место. Министерството за информатичко општество и администрација се обврзува сите пристигнати пријави да ги проследи до надлежните органи за натамошно постапување. И ова веќе е искомуницирано со сите надлежни институции. Пријавувањето е анонимно, но доколку лицето кое пријавува сака да ги сподели своите лични податоци, тие ќе бидат заштитени согласно Законот за заштитата на лични податоци. За ова веќе се превземени соодветни технички и организациски мерки. Од објавувањето на оваа алатка до денес не се пристигнати ниту една пријава. И оттука ги повикувам сите граѓани да бидат уверени дека нивните пријави се анонимни, дека ќе бидат проследени на вистинското место и по нив ќе биде постапено соодветно. Ова е само еден од механизмите кои што ги превземаме за целосна професионализација на јавната администрација. Времето на политички притисоци и заробена држава е далеку зад нас.